Охрид се подготвува за туристичката сезона, се уредуваат туристичките места, се асфалтираат патишта и улици, се градат пешачки патеки. Туристите по нов пат ќе уживаат во планинската убавина на краезерските Велестово и Елешец. Ова е само еден континуитет на она што ние подолго време наназад го правиме во додат на селските средини. Знаете дека претходно беа реконструирани неколку улици и асфалтирани во село Косел, беше изграден патниот правец Вапила Сирула, беше реконструиран патот Елешац Елшани, претходно патот Горно Долно Лакочери. И прекрасното љубаништо доби нов уреден плоштад, фонтана, споменик и клупи за одмор и рекреација на гостите. Ова село е едно исклучително село која има посебна важност на овај езерски реон, со оглед на и како гранично село, и како близината на Светинаум, така да секоја се присутни туристи од целиот свет. Трпејца доби повеќе наменско игралиште, а пештани уредени улици и шеталиште. Локалната работи на подобрување на инфраструктурата на сите туристички локалитети во градот и во руралните средини.